ко на другите песни што прави. По две ти текне. Ама така на пола. Тебе да не ти текне. Не му е него исто ги спаја дај. Не знам. Ацо, најбоље е така. Затоа што кој ќе го кој ќе го фати Шмизла беше од малечка, така. И сети беше позната фамилија. Ја го пеам, ако можам другите две добро, ако не за некој го продолжи, така. Да застанува. Ти текне така правиме на пошите песни. Добро, ајде пиши. А? Ама така ќе ти биде тебе проблема. Не му е бре него, он ќе си ги он ги снимува цело време тие. А? Ај вака. Значи ја напушам. Шмизла беше од малечка. Од позната фамилија. Дали ти да почнеш? Чеки, не почини ти. Пред наши очи излаза. Глумецот ќе си почне. Он, јаш, ете тоа. Ама не е битно, не мора да почнам ја басот. Дај ми другото ќе го пеам ја. Не, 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 ти другото ќе го пееш. Дај ми друг, еве, овде, сега ти кажам. Идеме вака. Глумецот ќе ги пее сите почеток. Малечка. Гледе, гледе, таци. Се ти беше играчка. Гледе, бе, маце. Таци.